Почитувани граѓани, почитувани новинари. Процесот на масовна имунизација против COVID-19 се одвива непречено и со засилено темпо низ целата држава. Сега, секој граѓанин, без разлика дали има закажан термин за вакцинација или не, може да се вакцинира во некој од здравствените домови. Паралелно, се одвива и процесот на теренска вакцинација во руралните средини, каде жителите на овие населени места се посетувани од мобилни здравствени екипи кои ќе вршат имунизација на населението. Процесот за теренска вакцинација е организиран во соработка со здравствените домови во градовите, со локалната самоуправа и местните заедници. Моменталната епидемиолошка слика, доволниот број на вакцини, се идеални услови за што поголем број на луѓе да се вакцинираат. До вчера, вкупно се аплицирани 676.000 дози вакцини, а ревакцинирани се на 248.000 граѓани. Сите вакцини се безбедни по здравјето на граѓаните и ефикасно штитат од последиците од коронавирусот. Затоа, ги охрабруваме сите граѓани, кои не се вакцинирани, тоа да го направат што поскоро, затоа што само така ќе го заштитиме своето и јавното здравје и ќе ставиме конечен крај на пандемијата со коронавирусот. Како одговорна партија, продолжуваме со конкретни чекори кои го штитат јавното здравје и кои го напредуваат здравствениот систем. Ви благодарам.